Книгата Откровение, епишувана во времето на силните прогони на христијаните поради верата во Христос како Господ. Писателот се залага со смело запазување на ваквата вера наспроти прогонствата и страдањата. Најголемиот дел од оваа книга се состои од неколку серии откровенија, напишани со јазик богат со символи. Ваквиот начин на предскажување можат да го разберат христијаните, особено оние од првиот век, но представува тајна за останатите луѓе. Иако меѓу христијаните имало разлики во толкувањата за значењето на деталите, сепак главната тема е јасна и недвосмислена. Бог, преку Христос, на крајот ќе ги победи сите непријатели на доброто, вклучувајќи го тука на прво место ѓаволот, сатаната. Истовремено, Бог ќе ги награди оние што ќе му останат верни со вечен и благословен живот на новата земја и новото небо кој тој ќе ги создаде. Откровение. Глава прва. Вовет. Откровение на Исус Христос, кojemu го даде Бог, за да им го покаже на слугите свои она што треба да стане скоро. Тој го најави тоа, испраќајќи го својот ангел на слугата свој Јован, кој го посведочи Словото Божјо и сведоштвото на Исус Христос и се што виде. Блажен е оној кој чита и оние кои ги слушаат зборовите на ова пророштво и пазат на напишаното во него, зашто времето е блиску. Поздрав до седумте цркви. Јован, до седумте цркви што се во Азија. Благодат вам и мир од оној кој е и кој бил и кој иде, и од седумте духови кои се пред неговиот престол, и од Исус Христос, кој е верен сведок, првороден од мртвите и господар на земните цареви, нему, кој не возлюби и изби од нашите гревови преку својата крв, и кој не направи пред Бога и неговиот Отец царство на свештеници, слава и власт во вечни векови. Амин. Ете, иде со облаци, и ќе го види секое око, и оние што го прободоа, и ќе се расплачат пред него сите племиња на земјата. Да. Амин. Јас сум Алфа и Омега, почеток и крај, вели Господ, кој е, кој беше и кој иде, Седржителот. Визија за Исус. Јас, Јован, вашиот брат и соучесник во скрпта и во царството и во трпението на Исус, бев на островот наречен Патмос заради Словото Божјо и заради сведоштвото на Исус. Во Господовиот ден бев понесен од духот и зад себе чув силен глас како труба, кој велеше: Јас сум Алфа и Омега, првиот и последниот. Тоа што ќе го видиш, напиши го во книга и испрати го до седумте цркви што се во Азија, во Ефес и во Смирна, во Пергам и во Тиатир, во Сард, во Филаделфија и во Лаодикија. И се свртев за да го видам гласот што зборуваше со мене. И штом се свртев, видов седум златни свеќници. А сред седумте свеќници, еден како синот човечки, облечен во долга облека до нозете и околу градите препашан со златен појас. Главата и косата му беа бели како бела волна, како снег, а очите негови како огнен пламен. Нозете негови
slični na usvitena bronza, kakovo pečka vžarena, a glas od njegov, kako šum od mnogu vodi. Во својата десна рака тој држеше 7 звезди, а од неговата уста излегуваше меч со 2 острици. Лицето негово светеше како што сонцето сјае во полна сила. Штом го видов, паднав пред неговите нозе како мртов. Тој ја стави својата десна рака врз мене и ми рече: «Не плаши се, јас сум првиот и последниот и живиот. Бев мртов и ете жив сум за сите векови и ги имам клучевите од адот и смртта. И така напиши што виде, што е и што има да стане по тоа. Ова е тајната на седумте звезди што ги виде во мојата десница, а на седумте златни свекници. Седумте звезди се ангелите на седумте цркви, а седумте свекници што ги виде, тоа се седумте цркви». Глава втора. Порака до црквата во Ефес. На ангелот на Ефеската црква напиши му: «Ова го вели оној кој ги држи седумте звезди во десницата своја, кој оди среде седумте свекници. Ги знам делата твои, трудот твои и трпението твое, и дека не можеш да ги поднесеш лошите. Знам дека си ги испитал оние што себе си се нарекуваат апостоли, а не се, и дека си утврдил дека се лажговци, дека имаш трпение, дека си поднесувал за името мое и дека не си се уморил. Но имам нешто против тебе, зашто ја остави својата прва љубов. Спомни си од каде си паднал и покај се, и врши ги поранешните дела. Ако не, скоро ќе ти дојдам и ќе го преместам свекникот твој од местото негово, ако не се покаеш. А ова го имаш. Ги мразиш делата на Николаитите, кои и јас ги мразам. Кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. На оној што победува, ќе му дадам да јаде од дрвото на животот, што е сред Божиот рај». Порака до црквата во Смирна. И на ангелот на Смирненската црква напиши му: «Така вели првиот и последниот, кој беше мртов и еве оживеа. Ги знам твоите дела, скрпта и сиромаштијата, но ти си богат, и хулењата на оние за кои себе велат дека се јудејци, а не се, туку се сатанска збирштина. Не плаши се воопшто од она што ќе треба да го истрпиш. Ете, ѓаволот некои од вас ќе фрли в затвор за да ве искуша, и ќе бидете нажалени десетина дни. Биди верен до самата смрт, и ќе ти го дадам венецот на животот. Кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. На победникот втората смрт нема да му нанесе штета». Порака до црквата во Пергам. А на ангелот на Пергамската црква напиши му: «Бака вели оној кој држи меч со две острици. Ги знам делата твои, каде живееш, каде е престолот на сатаната, и дека го држиш името мое, и дека не се одрече од верата моја дури и во деновите кога мојот верен сведок Антипа беше убиен меѓу вас, во чија средина живее сатаната. Но за неколку работи сум против тебе,
Зашто имаш таму некои што го држат учењето на Балаам, кој го учеше Балака да ги наведе на грев синовите Израилеви, та да јадат жртви идолски и да блудствуваат. А имаш и некои што го држат учењето на Николаитите, кое го мразам. Покај се, ако пак не, скоро ке ти дојдам и ќе стапам во борба против нив со мечот на устата своја. Кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. На оној што победува, ќе му дадам да јаде од сокријаната мана и ќе му дадам бело камче, и на камчето напишано ново име, што никој не го знае освен оној што го добива. Порака до црквата во Тиатир. И на ангелот на Тиатирската црква напиши му: ова го вели Синот Божји, чии очи се како огнен пламен, а нозете слични на усвитена бронза. Ги знам твоите дела, и љубовта, и службата, и верата, и служењето, и трпението твое, и дека твоите последни дела се побројни од првите. Но за ова сум лут на тебе, зашто позволуваш жената Језавела, која себе се нарекува пророчица, да ги учи и мами слугите мои да блудствуваат и да јадат идолски жртви. А и дадо време да се покае за блудството свое, но таа не се покаја. Ете, неа ја фрлам на постела, и оние што блудствуваа со неа во маки големи, ако не се покаат за делата своји. И чедата неизини ќе ги казнам со смрт, и сите цркви ќе дознаат дека јас сум оној кој ги истражува срцата и бубрезите, и секому од вас ќе му дадам според делата негови. А вам и на другите во Тиатир, што не го држат тоа учење и не ги запознаат така наречените длабочини сатански, би велам, нема да ви наложам друго бреме. Но држете го само она што го имате, додека не дојдам. И кој победува и ги пази делата мои до крај, нему ќе му дадам власт над незнабожците, и ќе ги пасе со железен жезол, и тие ќе се строшат како земјени садови. Како што и јас примив власт од својот Отец, нему ќе му ја дадам ѕвездата Деница. Па кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. Глава трета. Порака до црквата во Сард. И на ангелот на Сардската црква напиши му: еве што вели оној кој ги има седумте ѕвезди. Ги знам делата твои. Носиш име дека си жив, а мртов си. Биди буден и утврдувај ги оние што се на умирање, бидејќи делата твои не ги најдов совршени пред мојот Бог. Спомни си за она што си го примил и чул, и послушај го, и покај се. Ако не бидеш буден, ќе дојдам против тебе како крадец, и нема да дознаеш кога ќе дојдам против тебе. Но во Сард имаш неколку имиња што не ги осквернија алиштата своји. Тие ќе одат со мене во бела облека, бидејќи се достојни. Кој победува ќе биде облечен во бела облека, и нема да му го избришам името негово од книгата на животот, туку ќе го признаам името негово пред мојот Отец и пред неговите ангели. Кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. Порака до црквата во Филаделфија.
и на ангелот на Филаделфиската црква напиши му. Бака вели светиот, вистинитиот, оној кој го има клуч од Давидов, кој отвора и никој не може да затвори, и кој затвора никој не може да отвори. Ги знам делата твои. Ете, ти дадов отворена врата, што никој не може да ја затвори. Ти имаш мала сила и сепак го запази словото мое и не одречувај се од името мое. Ете, ќе направам некој од сатанската синагога, оние што велат дека се јудејци, а не се, туку лажат, да дојдат и да се поклонат пред нозете твои и да познаат дека јас те засакав. Бидејќи, ти го запази словото на трпението мое, и јас ке те запазам од часот на искушението, кое ќе дојде на целиот свет, за да ги искуша оние што живеат на земјата. Ете, доаѓам скоро. Држи што имаш за никој да не го земе венецот твој. Оној кој победува, ќе го направам столб во храмот на мојот Бог и нема веќе да излезе надвор. И ќе го напишам на него името на мојот Бог и името на градот на мојот Бог, на новиот Ерусалим, кој слегува од небото од мојот Бог и моето ново име. Кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. Порака до црквата во Лаодикија. И на ангелот на Лаодикиската црква напиши му: ова го вели Амин, верниот и вистинитиот сведок, почетокот на Божјото создание. Ги знам делата твои. Ти не си ни студен, ни жежок. О, да беше студен или жежок. Така, бидејќи си млак, а не жежок или студен, ке те изблујам од устата своја. Зашто велиш: богат сум и се збогатив и ништо не ми треба. А не знаеш дека си беден и проколнат, сиромав, слеп и гол. Те советувам да си купиш од мене злато, низ оган пречистено, за да се збогатиш, и бела облека, за да се облечеш, и да не се гледа срамот на голотијата твоја, и со очна маст намачкај ги очите твои, за да гледаш. Оние што јас ги сакам, нив ги карам и воспитувам. И така, биди искрен и покај се. Ете, стојам пред вратата и чукам. Ако некој го чуе гласот мој и ја отвори вратата, ке влезам кај него и ке вечерам со него, и тој со мене. На оној што победува, ќе му дозволам да седне со мене на мојот престол, како што и јас победив и седнав со Отецот свој на неговиот престол. Кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. Глава четврта. Отворено небо. Потоа погледна виете отворена врата на небото. И поранешниот глас што го бев чул како од труба кој зборуваше со мене, рече: искачи се овде и ќе ти покажам што треба да стане потоа. И веднаш бев обземен од духот. И ете, на небото стоеше престол, и на престолот седеше некој. Оној што седеше изгледаше како камен јаспис и сардис, а околу престолот виножито кое прилегаше на смарагд. Околу престолот пак имаше 24 престоли. И на престолите видов седнати
24 starešini oblečeni vo beli ališta, a na glavite svetkavici, gromovi i glasovi. Има златни венци. И од престолот излегуваа молњи, громови и гласови, а пред престолот гореа седум огнени светила, кои се седумте Божији духови. Пред престолот пак имаше стаклено море, слично на кристал, а сред престолот и околу престолот четири животни, однапред и одназад полни со очи. Првото животно прилегаше на лав, второто на теле, третото животно имаше лице како на човек, а четвртото личеше на орел во лет. Четирите животни имаа по шест крилја околу себе, а однатре беа полни со очи и без прекин дење и ноќе воскликнуваа: «Свет! Свет! Свет е Господ Бог Седржителот, кој беше, кој е и кој ќе дојде». А кога животните му оддаваа слава, чест и благодарност на седнатиот на престолот, на живиот во сите векови, 24-те старешини паѓаа пред седнатиот на престолот, му се поклонуваа на живиот во сите векови и ги полагаа своите венци пред престолот, велејќи: «Достоен си, Господи, да ја примиш славата, честа и силата, зашто ти си создал се, и според твојата волја постои се и е создадено». Глава 5. Јагнето ја зема книгата со седум печати. И видов во десницата на оној кој седеше на престолот книга напишана однатре и однадвор, запечатена со седум печати. И видов силен ангел што викаше со висок глас: «Кој е достоен да ја отвори книгата и да ги скрши печатите нејзини?» И никој не можеше ниту на небото, ниту на земјата, ниту под земјата да ја отвори книгата, ниту пак да ја гледа. И јас многу плачев, што никој не се најде достоен да ја отвори и да ја прочита таа книга, ниту да зирне во неа. А еден од старешините ми рече: «Не плачи, ете лавот, кој е од јудиното колено, корен од Давидов, победи да ја отвори книгата и да ги скрши нејзините седум печати». Погледав и ете, сред престолот и четирите животни и сред старешините стоеше јагнето како заклано, со седумте рога и седумте очи, кои се седумте духови Божји, пратени по целиот свет. Тој дојде и ја зеде книгата од оној кој седеше на престолот. И кога ја зеде книгата, четирите животни и 24-те старешини паднаа пред јагнето, држејки секој од нив харфа и златни чаши полни со темјан, кои се молитвите на светиите. И пеја нова песна, велејки: «Достоен си да ја земеш книгата и да ги скршиш нејзините печати, зашто ти беше заклан и со својата крв не откупи за Бога од секое колено, јазик, народ и племе. И не направи пред нашиот Бог цареви и свештеници, и ке царуваме на земјата». Потоа видов и чув глас на многу ангели околу престолот и околу животните и старешините, а бројот им беше и илјадници и милиони, кои зборуваа со висок глас: «Достојно е закланото јагне да прими сила и богатство, мудрост и мок, чест, слава и благослов. И секое создание на небото и на земјата,
под земјата и во морето, и се што е во нив, чув како зборува. На оној кој седи на престолот и на јагнето, благослов и чест, слава и владење во сите векови. А четирите животни велеа: Амин. И 24-те старешини паѓа и му се поклонува на вечно живиот. Глава 6. Отворање на првите 6 печати. И видов кога јагнето скрши еден од 7-те печати, и чув едно од 4-те животни кое проговори како со глас на грмотевица: Дојди и види. И видов, ете бел коњ на него јавач со лак, и му беше даден венец, и тој излезе како победник за да победи. А кога го извади вториот печат, го чув како проговори второто животно: Дојди и гледај. И излезе друг коњ, црвен. И најавачот му беше дадено да го одземе мирот од земјата, та еден со друг да се убиваат. И му беше даден голем меч. А кога се отвори третиот печат, чув како проговори третото животно: Дојди и види. И видов, ете вран коњ, а на него јавач со мерила во раката своја. И чув глас сред четирите животни кои зборуваше: Шиник пченица за денари и 3 шиника јачмен за денари, а растителното масло и виното ќе ги нема. И кога се раскрши четвртиот печат, го чув гласот на четвртото животно, кое рече: Дојди и гледај. И видов, и ете сив коњ, а на него јавач чие име беше Смрт. И адот врвеше по него, и му се даде власт над четвртина од земјата, да убива со меч и глад, со помор и земни зверови. А кога го симна петиот печат, под жртвеникот ги видов душите заклани заради Словото Божјо и за сведоштвото што го има. И викаа со висок глас велејки: До кога, Севишен свети и вистинити, нема да судиш и да им се одмаздуваш за нашата крв на оние што живеат на земјата? И на секого од нив им се дадоа бели облеки, и им се рече да починат уште малку време, додека не се дополни бројот на нивните сотрудници и браќа, што ќе бидат убиени, како и тие. И видов кога се крена шестиот печат. И ете, настана голем земјотрес, и сонцето стана црно како вреќа од костред, и месечината стана како крв. Звездите пак небесни паднаа на земјата како што смоквата лулана од силен ветар ги исврли пупките свои. И небото исчезна како свитка на хартија, и секоја гора и секој остров се поместија од местата свои. И царевите земни, и благородниците, и богатите, и војводите, и силните, и секој роб и слободен се скрија во пештери и горски каменјари, велејќи им на планините и на карпите: Паднете врз нас и скријте не од лицето на оној кој седи на престолот и од гневот на јагнето, зашто дојде големиот ден на неговиот гнев, и кој може да обстане? Глава 7. Запечатените од 12-те колена. Блажено мноштво на спасените од разни народности. Потоа видов 4 ангели како стојат на 4-те агли од земјата, држејќи ги 4-те земни ветрови, за да не дува ветар ни на земјата,
ни по морето, ниту не некое драво. И видов друг ангел, како се подигаше од исток, кој имаше печат на живиот Бог. И тој извика со висок глас кон четирите ангели, на кои им беше дадено да и пакостат на земјата и морето, велејќи: Не пакостете и на земјата, ниту на морето, ниту пак на дрвјата, додека не им ставиме печат врз челата на слугите на нашиот Бог. И го чув бројот на одбележаните со печат. 144.000 беа, одбележани од сите колена на синовите Израилеви. Од јудиното колено со печат одбележани 12.000. Од Рувимовото колено 12.000. Од Гадовото колено 12.000. Од Асировото колено 12.000. Од Нефталимовото колено 12.000. Од Манасиевото колено 12.000. Од Симеоновото колено 12.000. Од Левиевото колено 12.000. Од Исахаровото колено 12.000. Од Завулоновото колено 12.000. Од Јосифовото колено 12.000. Од Бенјаминовото колено 12.000. Потоа видов и ете големо мноштво народ, кое никој не можеше да го преброи. Од сите племиња и колена, народи и јазици, тие стоеа пред престолот и пред јагнето, облечени во бели облеки и со палмови гранчиња во рацете. И воскликнуваа со висок глас велејки: За спасението наше слава на нашиот Бог, кој седи на престолот и на јагнето. А сите ангели стоеа околу престолот, старешините и четирите животни, и падна ничкум пред престолот и му се поклонија на Бога велејки: Амин. Благослов и слава, мудрост и благодарност, чест и сила и моќ на нашиот Бог во сите векови. Амин. А еден од старешините прозбори ме праша: Оние, облечени во бели облеки, кои се и од каде дошле? А јас му одговорив: Ти знаеш, Господине. А тој ми рече: Тие се што дојда од големи маки. Тие ги испра облеките своји и ги избелија со крвта на јагнето. Затоа се пред престолот на Бога, кому му служат во неговиот храм и дење и ноќе, и оној кој седи на престолот, ке се всели во нив. И нема веќе да огладнат, ниту пак да ожеднат. Нив нема да ги пече сонцето и никаква горештина, бидејќи јагнето, кое е среде престолот, ќе ги пасе и води на живи извори водни, и Бог ќе им ја избрише секоја солза од очите нивни. Глава 8. Отворање на седмиот печат. Кога го отвори седмиот печат, настана тишина на небото околу половина час. И ги видов седумте ангели што стоеа пред Бога и им беа дадени седум труби. Тогаш дојде друг ангел со златна кадилница и застана пред жртвеникот. И му беше даден многу темјан, та со молитвите на сите свети и да го постави на златниот жртвеник што беше пред престолот. Димот од темјанот заедно со молитвите на светиите се издигна од раката на ангелот пред Бога. И ја зеде ангелот кадилницата и ја наполни со оган од жртвеникот и ја фрли на земјата. И тогаш се појавија гласови, грмотевици, светкавици и земјотрес. Седумте труби. И седумте ангели, што ги држеа седумте труби, се приготвија да затрубат. Првиот ангел затруби,
и се појави град и оган, смешани со крв, и паднаа на земјата. И една третина од дрвјата изгореа, и сета зелена трева изгоре. Затруби и вториот ангел, и како некоја голема гора, пламната во оган, се срина во морето, и третина од морето се претвори во крв. И умре една третина од морските суштества што имаат душа, и една третина од корабите пропаднаа. И третиот ангел затруби, и од небото падна голема звезда, која гореше како светило и падна врз третината од реките и водните извори. А името на таа звезда е Пелин. И третиот дел од водите загорчи како Пелин, и многу луѓе умреа од водите, бидејќи беа загорчени. Потоа затруби и четвртиот ангел, и беше удрена една третина од сонцето, една третина од месечината и една третина од звездите, за да потемне една третина од нив, та третина од денот, како и на ноките, да не свети. И видов и чув еден орел како лета среде небото и вика со висок глас: «Тешко, тешко, тешко на оние што живеат по земјата, од другите трубни гласови на трите ангели што ке трубат». Глава 9. Петата труба со првото зло. Шестата труба со второто зло. Затруби и петиот ангел. И видов звезда како падна од небото на земјата. И беше даден клучот од кладенецот на бездната. Па го отвори кладенецот на бездната и од кладенецот излезе дим, како дим од голема печка. Сонцето и воздухот потемнеа од димот на изворот. И од димот се појавиа скакулци по земјата, и им се даде власт, каква што имаа земните скорпии. И им се рече да не ја повредуваа тревата по земјата, ниту какво и да било зеленило, ниту некое дрво, а само оние луѓе кои немаат печат Божји на челата своји. И им се даде да не ги убиваат туку, само да ги мачат 5 месеци. И мачењето нивно беше како мачење од скорпија, кога ќе касне човек. Во тие дни луѓето ќе бараат смртта, но нема да ја најдат. Ќе посакаат да умрат, но смртта ќе бега од нив. По својот облик скакулците личеа на коњи приготвени за војна. На главите нивни имаше нешто слично на златни венци, а лицата им беа како лица човечки. Имаа коси како косите на жени, а забите им беа како заби на лавови. И имаа оклопи како оклопи од железо, а шумот на нивните крилја беше како шум на коли со многу коњи кога трчаат во војна. Имаа пак опашки како скорпиите, а на опашките осила и им беше дадена сила да им пак остат на луѓето 5 месеци. И за цар над себе го има ангелот на бездната. Името негово по-еврејски е Авадон, а по-грчки Аполион. Едното зло помина. Еве, идат уште 2 зла по него. И шестиот ангел затруби, и чув еден глас од 4 рога на златниот жртвеник, што е пред Бога, кој му зборуваше на шестиот ангел кај кого беше трубата. Ослободи ги 4 ангели врзани кај големата река Еуфрат. И беа одврзани 4 ангели кои беа приготвени за часот и денот, за месецот и годината, за да убијат 1/3 од луѓето. Бројот на коњаниците беше 200 милиони, го чув нивниот број. И така во видение ги видов коњите и оние кои јаваа на нив, што има оклопи огнени, синкасти и сулфурни. Главите на коњите личеа на глави од лавови, а од устата нивна излегуваше оган
dim i sulfur. А од тие три зла, огнот, димот и сулфурот, што излегуваа од нивната уста, умре една третина од луѓето, бидејќи нивната сила беше во нивната уста, а опашките нивни, што личеа на змии, имаа глави со кои пустошеа. А другите луѓе што не загинаа од тие зла, не се покајаа за делата на рацете своји, та да не се поклонуваат ни на дјаволи, ни на идоли златни и сребрени, бронзени, камени и дрвени, кои не можат ниту да гледаат, ниту да слушаат, ниту пак да одат. И не се покаја ни за убиствата свој, ниту пак за вражбите свој, ниту за блудството свое, ниту за кражбите свои. Глава 10. Ангелот со книга што Јован ја изедува. Седумте громови. И видов друг силен ангел како слегува од небото, обвиен со облак, над главата ви ножито, а лицето негово беше како сонце, додека нозете како огнени столбови. Во раката своја тој држеше отворена книжка, и ја постави својата десна нога над морето, а левата над земјата. И извика со висок глас, како што рика лав. Ако га извика, седум громови проговорија со своите гласови. И кога седумте громови проговорија со своите гласови, сакав да пишувам. Но чув глас од небото кој ми зборуваше. Запечати го тоа што го зборуваа седумте громови и немој да го пишуваш. И ангелот, кого го видов како стои над морето и над земјата, крена рака кон небото и се заколна во оној кој живе во вечни векови и кој го создал небото и се што е на него, земјата и се што е на неа, и морето и се што е во него, дека не ќе има веќе време. Но во деновите, кога седмиот ангел ќе се огласи и ќе затруби, тогаш ќе се изврши тајната на Бога, како што им беше објавил тој на своите слуги, пророците. И гласот што го бев чул од небото, одново прозборува со мене и рече: «Оди и земи ја отворената книжка од рацете на ангелот, што стои над морето и над земјата». Тогаш отидов кај ангелот и му реков: «Дај ми ја книжката». Тој ми одговори: «Земи ја и изеди ја. Во стомакот твој таа ќе ти биде горчлива, но во устата ќе ти биде сладка како мед». Ја зедов книгата од рацете на ангелот, и ја изедов, и во устата ми беше сладка како мед. А кога ја изедов, ми беше горчлива во стомакот. И ми рече: «Треба пак да пророкуваш меѓу многу народи и племиња, јазици и цареви». Глава 11. Мерењето на црквата Божја. Два сведока загинале, па оживеале. И ми се даде мерна трска слична на жезол, и ми се рече: «Стани и измери го Божјиот храм и жртвеникот и оние што се поклонуваат во него. А дворот пред храмот остави го и не мери го, бидејќи им е даден на незнабожците. Тие ќе го газат светиот град 42 месеци. И ќе им дадам на двајца мои сведоци, и то облечени во вреќи, да пророкуваат 1260 дена. Тие се двете маслинови дрвца и двата светилника што стојат пред господарот на земјата. И ако некој сака да им направи неправда, оган ќе излезе од устата нивна и ќе ги проголта нивните непријатели. Да, така треба да биде убиен оној што ќе посака тоа да го направи. Тие ќе имаат власта да го затворат небото за да не паѓа дошт во деновите на нивното пророкување. И ќе имаат власт над водите да ги претвораат во крв и да ја поразат земјата со секаква мака кога ќе посакаат. И кога ќе го завршат сведоштвото,
тогаш зверот кој ќе излезе од бездната, ќе им објави војна и ќе ги победи, и ќе ги убие. А труповите нивни ќе ги остави по улиците на големиот град кој духовно се нарекува Содом и Египет, каде што и нивниот Господ беше распнат. И многу од народите и племињата и јазиците ќе ги гледаат нивните трупови 3,5 дена и нема да дозволат нивните трупови да бидат погребани во гробови. И жителите на земјата ќе се зарадуваат и развеселат поради нив и ќе си праќаат подароци еден на друг, бидејќи тие два пророка ги мачеа оние што живеат на земјата. Но по 3,5 дена во нив ќе влезе животен дух од Бога и тие ќе се исправат на нозете свои и голем страв ќе ги обземе оние што ќе ги гледаат. Тогаш тие ќе чујат висок глас од небото како им вели: «Искачете се ваму!» И тие ќе се искачат на небото во облаци и непријателите нивни ќе ги видат. Во тој час ќе настане голем земјотрес и една десетина од градот ќе се сруши, а од земјотресот ќе загинат 7000 човечки имиња. Другите пак ќе се исплашат и ќе му оддадат слава на небесниот Бог. Второто зло мина. Ете, брзо иде третото зло. Седмата труба. Затруби и седмиот ангел, и по небото одекна силни гласови кои викаа: «Царството на светот стана царство на нашиот Господ и на неговиот Христос, и тој ќе царува во сите векови». И 24-те старешини кои седеа пред Бога на престолите свои, падна ничкум и му се поклонија на Бога велејќи: «Ти благодариме, Господи Боже Седржителе, кој си, кој беше и кој ќе бидеш, зашто ја прими својата голема сила и се зацари. Народите збеснаа, но дојде твојот гнев и времето да им се суди на мртвите и да дадеш награда за слугите твои, на пророците, на светиите и на оние кои имаат страхопочит кон името твое, мали и големи, и да ги погубиш оние што ја уништуваа земјата». Тогаш на небото се отвори храмот на Бога и се јави ковчегот на заветот во неговиот храм. И имаше светкавици и гласови, громови и земјотрес и град голем. Глава 12. Жената облечена во сонце и змевот. И голем знак се покажа на небото. Жена облечена во сонце. Под нозете нејзини беше месечината, а на главата нејзина венец од 12 звезди. Таа беше бремена и викаше од породилни болки и се мачеше да роди. Потоа се јави друг знак на небото. Ете, голем црвен змев со 7 глави и 10 рогови, а на главите негови 7 круни. Опашката негова повлече 1/3 од небеските звезди и ги фрли на земјата. Змевот застана пред жената која сакаше да роди, та кога ќе роди да го изеде детето незино. И таа роди машко дете, кое ќе ги пасе сите народи со железен жезол. И детето незино беше грабнато и однесено кај Бога и неговиот престол. А жената побегна во пустина, каде што имаше приготвено место од Бога за да ја хранат таму 1260 дена. И настана војна на небото. Михаил и неговите ангели војуваа против змевот, а змевот и неговите ангели војуваа против нив, но беа поразени и за ни веќе не се најде место на небото. И беше исфрлен големиот змев, старата змија наречена Дјавол и Сатана, која ја мами целата вселена,
беше соборена на земјата и заедно со неа и ангелите нејзини беа исфрлени. И чув висок глас на небото како зборува: «Сега настана спасението и силата и царството на нашиот Бог и власта на неговиот Христос, бидејќи е симнат клеветникот на браќата наши, кој ги клеветеше пред нашиот Бог дење и ноќе. Тие го победија со крвта на јагнето и со словото на своето сведоштво и не се грижеа за животот свој дури до самата смрт. Затоа веселете се небеса и вие кои живеете на нив. Тешко вам кои живеете на земјата и морето, зашто ѓаволот слегол кај вас со голем гнев, бидејќи знае дека му останува малку време. Ако га виде змево дека е фрлен на земјата, почна да ја гони жената што го беше родила машкото дете. И се дадоа на жената две крилја како на голем орел, за да одлета во пустината на своето место, каде ќе се храни време, две времиња и половина време, далеко од лицето на змијата. И змијата од устата своја испушти по жената вода како река, за да ја одлече со реката. Но земјата ѝ помогна на жената. Ја отвори земјата устата своја и ја проголта реката што ја беше испуштил змевот од устата своја. И се разлути змевот на жената и отиде да војува со другите од семето нејзино што ги пазат Божјите заповеди и го имаат сведоштвото на Исус Христос. И застана на морскиот песочен брег. Глава 13. Од морето излегува звер со седум глави, а од земјата друг звер со два рога. И видов како од морето излегува звер со седум глави и 10 рогови. На роговите негови имаше 10 круни, а на главите негови богохулни имиња. Зверот што го видов прилегаше на леопард. Нозете му беа како кај мечка, а устата како уста на лав. И змевот му ја даде силата своја и престолот свој и голема власт. И видов дека една од главите негови како да беше смртно ранета, но таа смртна рана му заздраве. Тогаш се зачуди целата земја и тргна под зверот. И му се поклонија на змевот, кој му беше дал власт над зверот. Му се поклонија и над зверот, велејќи: «Кој е како зверот и кој може да војува со него?» Нему му се даде уста што зборуваше големи зборови и богохулства, и му се даде власт така да прави 42 месеца. Тогаш ја отвори устата за хулење против Бога, за да го навредува името негово, живеалиштето негово и оние што живеат на небото. И му се даде да војува против светиите и да ги победи. Му се даде власт над секое колено, јазик и народ. И ке му се поклонат сите земни жители, чии имиња не се запишани во книгата на животот на јагнето заклано од создавањето на светот. Кој има уво, нека чуе. Кој во прогонство води, во прогонство ќе биде одведен. Кој со меч убива, од меч треба да биде убиен. Тука е трпението и верата на светиите. И видов друг звер како излегува од земјата. Тој имаше два рога како кај јагне, изборуваше како змевот. Ја извршува сета власт на првиот звер во негово присуство и ја присилува целата земја и жителите нејзини да му се поклонат на првиот звер, чија смртна рана се беше исцелила, и правеше големи чуда, па дури и оган симнуваше од небото на земјата пред луѓето. И ги мамеше земните жители со чудата што му беа дадени да ги врши пред зверот, велејќи им на земните жители да му направат биста над зверот,
кој имаше рана од меч и остана жив. И му се даде да вложи дух во бистата на зверот, та да прозборува тој и да направи да бидат убиени оние кои нема да се поклонат пред бистата на зверот. И ќе направи на сите, мали и големи, богати и сиромаси, слободни и робови, да им се стави белек на десната рака или на челата нивни. Та никој да не може ни да купува, ниту да продава, освен оние што го има тој белек, или името на зверот, или бројот на името негово. Тука е мудроста. Кој има ум, нека го пресмета бројот на зверот, бидејќи е број на човек, и бројот му е 666. Глава 14. Јагнето и неговиот народ. Потоа видов, ете јагнето стои на гората Сион, и со него 144.000 што го има на челата свој напишано името на неговиот отец. И чув глас од небото како шум од многу води и како звукот силен гром. Чув глас на харфисти што свират на харфите свој, и како да пеат нова песна пред престолот и пред четирите животни и старешините. И никој не можеше да ја научи таа песна, освен оние 144.000 кои беа откупени од земјата. Тие се оние што не се осквернија со жена, бидејќи се девствени. Тие се оние што го следеа јагнето каде и да оди. Тие се откупени меѓу луѓето, првенци на Бога и на јагнето, и во устата нивна измама не се најде. Тие се непорочни пред престолот Божји. Три ангели. И видов друг ангел, како лета среде небото, кој имаше вечно евангелие за да им благовести на жителите земни, на секое племе и колено, јазик и народ. Тој зборуваше со висок глас: «Имајте страхопочит кон Бога и подајте му слава, зашто настапи часот на неговиот суд, и поклонете му се на оној кој ги создал небото и земјата, морето и водните извори». И друг ангел се појави по него велејќи: «Падна, падна Вавилон, големиот град, зашто сите народи ги напои со жестокото вино на своето блудство». И трет ангел по него наиде зборувајки со висок глас: «Кој ќе му се поклони над зверот и на бистата негова и прими белек на челото свое или на раката своја, тој ќе пие од виното на јароста Божја, вино неразводнето, излеано во чашата на неговиот гнев, и ќе биде мачен со оган и сулфур пред светите ангели и пред јагнето. Димот од мачењето нивно ќе се издига во сите векови. Нема да имат мир ни дење ни ноќе оние што ќе му се поклонат на зверот и на неговата биста, и што ќе го примат белегот на неговото име». Тука е трпението на светиите. Тука се оние што ги пазат заповедите Божји и верата во Исус. Чув глас од небото како да ми вели: «Напиши, блажени се мртвите кои отсега умираат во Господ». «Да», вели Духот, «нека се одморат од трудот свој, зашто делата нивни ги следат». Жетвата на земјата. И видов, ете светол облак и на облакот седеше сличен на сино човечки. На главата своја тој имаше златен венец, а во раката остар срп. И друг ангел излезе од храмот и извика со силен глас на оној што седеше на облакот: «Замавни со српот и жнеј, зашто дојде твојот час за жетва,
бидејќи житото на земјата е зрело. И оној што седеше на облакот го фрли српот свој на земјата и земјата беше пожнејана. И друг ангел излезе од храмот што се наоѓаше на небото и имаше исто така остар срп. И друг ангел кој имаше власт над огнот излезе од жртвеникот и со силен глас извика кон оној што имаше остар срп, велејќи: фрли го српот свој и обери го грозијето од земното лозје, зашто зрната му се веќе зрели. И ангелот го фрли српот свој на земјата, го обра земното лозје и го фрли во големата каца на Божиот гнев. И се изгмечи кацата надвор од градот и потече крв од кацата дури до уздите на коњите на 1600 стадии. Глава 15. Пејачи на стаклено море. Последните седум зла. Седумте чаши на гневот. И видов друг знак на небото, голем и чуден. Седум ангели што ги држеа седумте последни казни, зашто со нив ке се заврши Божиот гнев. И видов нешто како стаклено море, измешано со оган, и оние што го победиат зверот и неговата биста, неговиот белек и бројот на неговото име, стоеа на тоа стаклено море и имаа харфи Божји. И ја пееа песната на Мојсеј, Божиот слуга, и песната на јагнето, велејќи: големи и чудесни се делата Твои, Господи Боже, Седржителе. Праведни и вистинити се Твоите патишта, царе на народите. Кој нема да се уплаши од Тебе, Господи, и не ќе го прослави името Твое? Зашто само Ти си свет, зашто сите народи ќе дојдат и ќе се поклонат пред Тебе, бидејќи се појавија Твоите праведни судови. Потоа видов ете на небото се отвори храмот на скинијата на собранието. И излегоа од храмот седумте ангели, што ги држеа седумте зла, облечени во чисти и светли облеки од ленено платно и опашани преку градите со златни појаси. И едно од четирите животни на седумте ангели им даде седум златни чаши полни со гневот на Бога, кои живее во вечни векови. И се исполни храмот со дим од славата на Бога и од силата Негова, и никој не можеше да влезе во храмот, додека не се извршија седумте казни на седумте ангели. Глава 16. Седумте чаши на Божиот гнев. И чув од храмот висок глас како им вели на седумте ангели: одете, излејте ги седумте чаши со гневот Божји на земјата. И отиде првиот ангел и ја излеа чашата своја на земјата. И по луѓето што го имаа белегот над зверот и се поклонуваа на неговата биста, се појавија лоши и лути рани. И вториот ангел ја излеа чашата своја во морето. И тоа стана како крв од убиен човек, и се живо изгина во морето. Третиот ангел ја излеа чашата своја во реките и во изворите водни, и тие се претворија во крв. Потоа го чув ангелот на водите како вели: праведен си, Господи, кој си, кој беше, свет си зашто така пресуди. Бидејќи тие пролејаа крв на свети и пророци, и ти им даде да пијат крв, заслужуваат. И чув друг како зборува од жртвеникот: да, Господи Боже Седржителе, вистинити и праведни се Твоите пресуди. Четвртиот ангел ја излеа чашата своја врз сонцето, и му се даде да ги жари луѓето со оган, и силна жега ги опфати луѓето,
и го похулија името на Бога кој има власт на тие зла, и не се покајаа да му оддадат слава. Петиот ангел ја излеа чашата своја врз престолот на зверот, и царството негово се помрачи, и луѓето ги гризеа јазиците свој од болка, и го проколнуваа небесниот Бог поради болките и раните своји, но не се покајаа за делата своји. Шестиот ангел ја излеа чашата своја во големата река Еуфрат и пресуши водата нејзина за да се приготви патот за царевите од сончевиот исток. И видов кога од устата на змевот и од устата на зверот и од устата на лажниот пророк излегоа три нечисти духа како жаби. Зашто тоа се ѓаволски духови кои права чуда, тие одат кај царевите на целиот свет за да ги соберат за војна во оној голем ден на Бог Седржителот. Ете, јас доаѓам како крадец. Блажен е оној кој бде и пази на алиштата свој, за да не оди гол и да не се гледа срамот негов. И ги собра на местото наречено по еврејски Армагедон. Седмиот ангел ја изли чашата своја на воздухот. И од престолот на небесниот храм се пронесе силен глас кој извика: «Се сврши!» И имаше светкавици, громови и гласови, и стана силен земјотрес, таков голем и силен потрес каков што немало откако има луѓе на земјата. Големиот град се раздели на три дела, и градовите на незнабожците паднаа, а великиот Вавилон се спомна пред Бога за да му се даде чашата со вино од јароста на неговиот гнев. Сите острови исчезна и гори веќе не се гледаа. И град, голем како талант, падна од небото на луѓето, а луѓето го проколнуваа Бога поради злото од градот, зашто тоа зло беше многу големо. Глава 17. Вавилон, големата блудница. Потоа дојде еден од седумте ангели, што ги има седумте чаши, и зборуваше со мене велејќи ми: «Дојди да ти ја покажам пресудата на големата блудница, која седи над многу води. Со неа блудствуваа земните цареви, и со виното на незиното блудство се опија жителите на земјата. И ме одведе со духот во пустина, и видов жена, како седи на црвен звер, кој беше пон со богохулни имиња, и имаше седум глави и 10 рогови. А жената беше облечена во пурпур и скерлет, и накитена со злато, со драгоцени камења и бисери. Во раката своја држеше златна чаша полна со гнасотија и нечистотија од блудството нејзино. А на челото ѝ беше напишано името: «Тајна, великиот Вавилон, мајка на блудниците и на земните гнасотији». И ја видов жената како се опива со крвта на светиите и со крвта на сведоците Исусови, и се зачудив многу кога ја видов. И ми рече ангелот: «Што се чудиш? Јас ке ти ја кажам тајната на оваа жена и над зверот што ја носи и има седум глави и 10 рогови. Зверот што го виде ти беше и го нема. Тој ке излезе од безнати и ќе загине. И земните жители, чии имиња не се запишани во книгата на животот од созданието на светот, ќе се почудат кога ќе видат дека зверот беше и го нема, иако постои. Овде е потребен ум што има мудрост. Седумте глави, тоа се седумте гори врз кои седи жената, а седумте цареви, од кои петмина паднаа, едниот постои, другиот уште не дошол, и кога ќе дојде, малку ќе остане. И зверот што беше и кого што го нема е осми,
тој е еден од седумте и ќе загине. А десетте рогови што ги виде се десет цареви, кои царства уште не примија, туку како цареви ќе добијат власт само за известно време заедно со зверот. Тие имаат една мисла, и силата и власта своја ќе му ја предадат на зверот. Тие ќе војуваат против јагнето, и јагнето ќе ги победи, зашто тој е господар над господарите и цар над царевите, и оние што ќе се со него се повикани и избрани и верни. И ми рече: водите што ги виде ти, каде што седи блудницата, тоа се луѓето и народите, племињата и јазиците. А десетте рогови што ги виде над зверот, тие ќе ја замразат блудницата, ќе ја запустат и оголат, и телото нејзино ќе го изедат, а неа самата на оган ќе ја изгорат. Зашто Бог им даде во срцата нивни да ја исполнат волјата негова, да се договорат и да го дадат царството свое над зверот, додека не се исполни Словото Божјо. А жената која ја виде ти е големиот град кој царува над земните цареви. Глава 18. Падот на Вавилон. А пова видов како слегува од небото друг ангел кој имаше голема власт, и земјата светна од неговиот болскот, и извика силно зборувајќи со висок глас: падна! Падна великиот Вавилон! И стана ѓаволско живеалиште и засолниште на секаков нечист дух, врталиште на сите нечисти и гадни птици, зашто со отровното вино на своето блудство ги напои сите народи, и царевите земни блудствуваа со неа, а трговците земни се збогатија од незината голема раскош. И чув друг глас од небото како вели: излезете од неа, луѓе мои, за да не соучествувате во гревовите нејзини и да не добиете од казните нејзини, бидејќи гревовите нејзини стигнаа до небото и Бог си спомна за неправдите нејзини. Платете и како што и таа ви плати вам, и дајте и двојно онолку за делата нејзини. Со чашата со која ве служеше, послужете ја двојно. Колку што се прослави и живееше раскошно, толку мака и јад вратете ѝ, зашто во срцето свое вели: седам како царица, вдовица не сум и мака нема да видам. Затоа во еден ден ќе ја сполетаат казните, смрт, жалост и глад, и ќе биде изгорена во оган, зашто силен е Господ кој ја суди. И ќе заплачат и ќе заридаат по неа царевите земни, кои блудствуваа со неа и живееа раскошно, кога ќе го видат димот од горењето нејзино. И стоиќи одалеку од страв пред нејзините маки ќе велат: тешко, тешко голем граде Вавилоне, граде силни, зашто во еден час дојде пресудата твоја. И трговците земни ќе плачат и ридаат за неа, бидејќи стоките нивни нема веќе никој да ги купува. Стоки од злато и сребро, од драгоцени камења и бисери, од висон и порфир, од свила и скерлет, секакво миризливо дрво и секакви работи од слонова коска, секакви изработки од скапоцено дрво, од бакар, железо и мермер, и цимет и темјан, миро и ливан, вино и масло, брашно и пченица, говеда и овци, коњи и коли, тела и души човечки. И овошјата за кој душата ти копнееше повеќе ги немаш, и сето богатство и сјај исчезнаа за тебе, и нема веќе да ги најдеш. Трговците кои со тие стоки се збогатија од неа, ќе стојат одалеку од страв пред маките нејзини и плачејки и ридајки ќе зборуваат: тешко,
Teško tebe grade golem oblečen vo svila, porfir i skerlet, ukrasen so zlato, dragoceni kamenja i biseri, zašto vo eden миг propadna толку големо богатство. И сите собственици на кораби и сите патници во корабите, и морнарите и оние што тргуваат по море, застанаа оддалеку и викаа, па гледајте го димот од горењето негово велеа. Кој беше како овој голем град? И ги посипаа главите свој со пепел и со плачење, викаа и велеа. Тешко, тешко тебе граде голем со чиска по ценности се обогатија сите што имаа кораби по море, зашто за еден миг запусте. Весели се поради тоа небо и вие свети и апостоли и пророци, зашто Бог ги заштити вашите права. Тогаш еден силен ангел подигна еден камен, голем како воденички камен, па го фрли во морето и рече: «Со такво бучење ќе биде сринат Вавилон, големиот град, и ќе го нема веќе». И глас на харфисти, пејачи, свирачи и трубачи во тебе нема веќе да се чуе. Никаков уметник од која и да е уметност нема веќе да се најде во тебе. Шум од воденичен камен нема веќе да се чуе во тебе. И светлина од светила нема веќе да осветлува во тебе. И глас на младоженец и невеста нема веќе да се чуе во тебе, бидејќи трговците твои беа големи луѓе на земјата, зашто преку твоите магии се заблудија сите народи. И во него се најде крв на пророци и светии, а и на сите што беа погубени на земјата. Глава 19. Весела песна поради падот на Вавилон. Свадбата на јагнето. Потоа чув висок глас, како од многу народ на небото, кој велеше: «Алилуја! Спасение и слава! Чест и сила на нашиот Бог! Зашто пресудите негови се вистинити и праведни, бидејќи тој ја осуди големата блудница, која со своето блудство ја расипа земјата, и се одмазди за крвта на слугите свои, што загинаа од раката нејзина». И повторно рекоа: «Алилуја! Димот нејзин ке се издига во векови». Тогаш паднаа 24-те старешини и 4-те животни, таму се поклонија на Бога, кој седеше на престолот, велејќи: «Амин! Алилуја!» А од престолот излезе глас, кој велеше: «Фалете го нашиот Бог, сите слуги негови и вие, кои имате страхопочит кон него, големи и мали». И чув глас, како од многу народ, глас, како од многу води, и глас, како од силни грмотевици, кој велеше: «Алилуја! Зашто се зацари Господ Бог Седржителот! Да се радуваме и да се веселиме и да му оддадеме слава, бидејќи дојде свадбата на јагнето и невеста му се приготви. И се даде да се облече во чист и светол висон, а висонот е праведноста на светиите». И ми рече: «Напиши: блажени се поканетите на свадбената вечера кај јагнето». А ми рече уште: «Ова се вистински Божји зборови». И паднав пред нозете негови да му се поклонам. Но тој ми рече: «Стој, и јас сум слуга како и ти, и браќата твои што го имаат сведоштвото Исусово. Поклони му се на Бога, зашто сведоштвото Исусово е духот на пророштвото». Јавачот на бел конј. И го видов небото отворено, и ете, бел конј, и оној кој јаваше на него се вика верен и вистинит,
и тој праведно суди и војува. Очите му беа како огнен пламен, а на главата имаше многу круни и напишано име које освен него никој не го знаеше. И беше облечен во облека натопена со крв и со името Слово Божјо. А небесните војски облечени во бел и чист висон врвеа по него на бели коњи. Од устата негова излегуваше остар меч за да ги казни со него идолопоклониците. Тој ќе ги пасе со железен жезол и ќе изгази кацата со вино на јароста и гневот на Бога Седржителот. На облеката и на бедрото негово беше напишано името Цар над царевите и Господар над господарите. Потоа видов еден ангел како стои на сонцето. Тој извика со висок глас и им рече на сите птици што летаа сред небото: Долетајте и соберете се на големата Божја вечера, да јадете тела на цареви, тела на војводи, тела на силни, тела на коњи и на нивните јавачи, и тела на сите, слободни и робови, мали и големи. Тогаш го видов зверот и земните цареви и нивните војски собрани за да војуваат против оној кој седеше на конј и неговата војска. Зверот беше фатен, заедно со него и лажниот пророк кој правеше чуда пред него. Та ги соблазни оние што беа примиле белек од зверот и се поклонуваа на неговата биста. И обајцата живи беа фрлени во огненото езеро со запален сулфур. Другите пак беа убиени со мечот што излегуваше од устата на оној кој седеше на конјот. И сите птици се наситија од телата нивни. Глава 20. Сатаната врзан на 1000 години. Потоа видов како од небото слегуваше ангел, кој го имаше клучот од бездната и голема верига во раката своја. Го фати змевот, древната змија, која е ѓаволот и сатаната, и го врза за 1000 години. Потоа го фрли во бездната и го заклучи, ставајќи печат врз него, за да не ги лаже веќе народите до завршувањето на 1000 години. По ова време тој треба да биде пуштен за малку време. И видов престоли и седнати на нив, на кои им беше дадено да судат, а и душите, чии глави беа исечени поради сведоштвото Исусово и заради Словото Божјо, а и оние што не му се поклонија на зверот, ниту на неговата биста, и не примија белек на челата своји и на рацете своји, и оживеја, и царуваа со Христос 1000 години. Другите пак од умрените не оживеја додека не се навршија 1000 години. Тоа е првото воскресение. Блажен и свет е оној кој има дел во првото воскресение. Над нив втората смрт нема власт, а ќе бидат свештеници на Бога и ќе царуваат со него 1000 години. Поразот на сатаната. А кога ќе се навршат 1000 години, сатаната ќе биде пуштен од затворот свој и ќе излезе да ги лаже народите по четирите краишта на земјата, Гог и Магог, и да ги собере за војна. Нивниот број е колку морскиот песок. Тие излегоа по ширината земна и го заобиколија живеалиштето на светиите и возлюбениот град. Падна од Бога оган небесен и ги проголта. А ѓаволот што ги лажеше беше фрлен во огнено и сулфурно езеро, каде што е зверот и лажниот пророк. Тие ќе бидат мачени дење и ноќе во векови. Конечниот суд.
И видов голем бел престол и седнатиот на него, от чие лице побегна земјата и небото, и за нив место не се најде. Потоа ги видов мртвите, мали и големи, како стојат пред Бога. Се отворија книги, и друга книга се отвори, книгата на животот, и судени беа мртвите според запишаното во книгите, според делата нивни. Морето ги поврати мртвите своји, кои беа во него. Смртта и пеколот ги повратија мртвите своји, што беа во нив, и секој прими суд според делата своји. А смртта и пеколот беа фрлени во огненото езеро. Тоа е втората смрт. И кој не беше запишан во книгата на животот, беше фрлен во огненото езеро. Глава 21. Ново небо и нова земја. И видов ново небо и нова земја, зашто поранешната земја помина и морето го немаше веќе. Тогаш јас, Јован, го видов светиот град Ерусалим, нов како слегува од Бога, од небото, стокмен како невеста променета за својот маж. И чув висок глас од небото како зборува: ете го светиот шатор, светилиштето на Бога меѓу луѓето, и тој ќе живее со нив, тие ќе бидат негов народ, а сам Бог ќе биде со нив, нивниот Бог. И ќе избрише Бог секоја солза од очите нивни, и смрт нема да има веќе, ни плач, ни пискот, ниту болка нема да има веќе, бидејќи поранешното помина. И седнатиот на престолот рече: ете, се ново создавам. И ми рече: напиши, зашто овие зборови се вистинити и верни. Потоа ми рече: се сврши, јас сум Алфа и Омега, почетокот и крајот. На жедниот ќе му дадам јас од изворот на жива вода дарум. Кој победува, ќе наследи се, и ќе му бидам Бог, а тој ќе ми биде син. А на плашливците и неверниците, на поганите и убиците, на блудниците и мајесниците, на идолопоклониците и на сите што лажат, делот име во езерото што гори со оган и сулфур, тоа е втората смрт. Новиот Ерусалим. Тогаш дојде кај мене еден од седумте ангели, што ги држеа седумте чаши полни со седумте последни казни. Ми прозборе и рече: дојди, ќе ти ја покажам невестата, жената на јагнето. Па ме одведе преку духот во една голема и висока гора и ми го покажа големиот град, светиот Ерусалим, кој слегуваше од небото, од Бога. И имаше Божја слава. Светлината негова прилегаше на најскапоцен камен, како светол камен јаспис. Тој имаше големи и високи зидови, 12 порти, а над нив 12 ангели, и напишани имињата на 12 колена на синовите Израилеви. Спроти исток 3 порти, спроти север 3 порти, спроти југ 3 порти, спроти запад 3 порти. Ѕидовите на градот има 12 темели и врзни имињата на 12 апостоли на јагнето. Оној што зборуваше со мене имаше златна трска, за да го измери градот и портите негови и ѕидовите негови. Градот беше четириаголен, а должината му е колку што и широчината.
Тој го измери градот со трската и најде дека изнесува 12.000 стадии. Должината, широчината и височината негова еднакви. Потоа ги измери дзидовите негови, што беа 144 лакти, со мерка човечка, која е и ангелска. Дзидовите му беа изградени од јаспис, а градот од чисто злато, како чисто стакло. Темелите на градските дзидови беа украсени со секако вид скапоцени камења. Првиот темел јаспис, вториот сафир, третиот халкидон, четвртиот смарагд, петтиот сардоникс, шестиот сард, седмиот хрисолит, осмиот вирил, деветтиот топаз, десеттиот хрисопрас, единесеттиот хијацинт, дванаесеттиот аметист. А 12-те порти беа 12 бисери. Секоја порта беше од еден бисер. Улиците на градот беа од чисто злато, како прозирно стакло. Храм пак не видов во него, бидејќи Господ Бог, Седржителот и јагнето, се неговиот храм. И градот немаше потреба ни од сонце, ни од месечина за да светат во него, зашто Божјата слава го осветлува, а светило му е јагнето. И спасените народи ке одат по неговата светлина, и царевите земни ке ја принесат во него својата слава и чест. А портите негови нема да се заклучуваат дење, бидејќи таму нема да има ноќ. И ќе ја внесат во него славата и честа на народите. И нема во него да влезе ништо нечисто, ни оној кој врши гнасни работи и лаже, а само оние кои се запишани во книгата на животот на јагнето. Глава 22. Реката и дрвото на животот. И ми покажа чиста река со вода на животот, бистра како кристал, која истечуваше од престолот на Бога и на јагнето. Сред главната улица и од двете страни на реката, дрвото на животот што раѓа плодови 12 пати, давајќи плод секој месец. А лисијата на дрвото служат за исцелување на народите. И нема веќе да има никакво проклетство. Престолот на Бога и на јагнето ќе биде во градот. Неговите слуги ќе му служат и ќе го гледаат лицето негово, а името негово ќе им биде на челата нивни. И ноќ нема да има таму, и не ќе има потреба од светило, ниту од сончева светлина, бидејќи Господ Бог ќе ги осветлува и ќе царува во вечни векови. Исусовото враќање. И ми рече: овие зборови се верни и вистинити. Господ Бог на светите пророци го испрати ангелот свој за да им покаже на своите слуги што ќе стане наскоро. Еве, доаѓам скоро. Блажен е оној кој ги пази пророчките зборови на оваа книга. И јас, Јован, го видов и го чув ова. И кога го чув и видов, паднав за да се поклонам пред нозете на ангелот кој ми го покажа ова. Но тој ми рече: стој, немој, зашто и јас сум слуга како ти и браќата твои пророци и оние што ги држат зборовите на оваа книга. Поклони му се на Бога. И ми рече: не запечатувај ги пророчките зборови на оваа книга, бидејќи времето е блиску. Кој чини неправда,
нека чини неправда уште, и кое осквернет, нека се осквернува уште, и кое праведен, нека чини правда уште, и кое свет, нека се осветува уште. И еве, ќе дојдам скоро, и платата моја е со мене, за да му дадам на секого според делата негови. Јас сум Алфа и Омега, првиот и последниот, почетокот и крајот. Блажени се оние што ги исполнуваат заповедите негови, за да бидат достојни за дрвото на животот и да влезат во градот ни спортите. А надвор се кучињата, вражачите, блудниците, убиците, идолопоклониците и секој што сака да лаже и лаже. Јас, Исус, го испратив својот ангел да ви го посведочи ова по црквите. Јас сум корен и род Давидов, сјајната звезда Деница. И духот и невестата велат, дојди, и кој ќе чуе, нека каже, дојди, и кој е жеден, нека дојде, и кој сака, нека земе од водата на животот дарум. Заклучок. И јас му сведочам на секого кој ги слуша пророчките зборови на оваа книга. Ако некој нешто додаде кон нив, нему Бог ќе му наметне казни опишани во оваа книга. Ако некој одземе од пророчките зборови на оваа книга, Бог ќе му го одземе делот од книгата на животот и од светиот град и од она што е напишано во оваа книга. Зборува оној што го сведочи ова. Да, ќе дојдам скоро. Амин. Да, дојди Господи Исусе. Благодатта на нашиот Господ Исус Христос нека биде со сите вас. Амин.